Течат подготовките за организирање на манифестацијата Модни денови во Штип 2024. Денеска во просториите на Штипскиот дом на млади се одржа проба на сите модели кои се дел од настанот. Целта на настанот е да се поттикне текстилната индустрија и да се развие брендирањето, а исто така да се поттикнат студентите да продолжат да се пронаоѓаат во својата сфера, каде го започнале нивното високо образование. Организираме фитинг како дел од активностите на настанот Штип Fashion Days 2024 година. Денес во текот на денот во овие простории ќе се пробуваат моделите на сите учесници во настанот. Имено, овде имаме присутни манекенки и манекени од неколку модни агенции од Македонија, кои што ќе ги пробуваат моделите на учесниците на Штип Fashion Days. На настанот ќе учествуваат пет компании од општина Штип, две реви ќе имаат студентите од Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев и, се разбира, имаме една интересна соработка меѓу општина Штип и Здружението за работнички права Гласен текстилец, кои што овозможија да се презентираат неколку модели на студенти кои што се под менторство на најпознатите дизајнери од Македонија. Добриот дизајн може да го заобиколи целиот свет, а целта е од Македонија да произлезе нешто уникатно, без разлика дали станува збор за материјалот, начинот на изработка, рекламирање или слично. По ковид пандемијата, голем број млади се враќаат во државата да работат на модни дизајни, вели Никола Патраклиски. Сметаме дека креативноста и добрата идеја не е нешто што има географија, не е нешто што потекнува од каде, туку добриот дизајн може стварно цел свет да заобиколи. Па така и кај нас има некои со многу млада енергија од студентската ревија, од помладите дизајнери што ќе бидат вклучени во настанот и сметаме дека стварно плафонот е многу висок и дека со помош на интернетот може стварно цел свет да го заобиколат. Нови трендови пробуваме да створиме, не целта да се копира само, туку нешто да произлезе и од Македонија ново. Дали ќе биде од материјалот, дали до дизајнот, начинот на рекламирање, пошто и рамката на сликата е битна, не самата слика. Во оваа колекција се интегрирани гоблените, кои биле актуелни пред 40 години, со што се заокружува некогашното творење во државата. Од Техничко-технолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип посочуваат дека сите ресурси од минатото може да се заштитат од исчезнување. Па оваа манифестација е добра платформа да го докажеме сето тоа што нашите студенти го имаат како потенцијал. И сметам дека не е ова прв пат нашите студенти да бидат некаде. Благодарност до општината што навистина ни ја отвори оваа платформа одново, бидејќи постоеше како манифестација, за да можат нашите студенти, нивните изработки да бидат таму кај што им е местото, бидејќи како изложби е една работа. Значи, модните реви треба да бидат претставени вака, како што доликува. И јас со сета почит се заблагодарувам на сите, посебно на општината, бидејќи ние имаме соработници со кои можеме и со сите млади, со сите институции, со фабриките да направиме на сите овие манифестации заедно со нашите студенти да се види нивниот потенцијал и да можат да бидат препознаени прво тука, па нормално и надвор нашата држава. Штипските модни денови 2024 ќе се одржат на 30 септември, 1 и 2 октомври.